и ние от много години насам Заедно со Сдруженијето на слепите од Македонија се сретнуваме доста често. Голема е честа денеска да се присуствува во Битола и гледаме колку е оваа средба значајна за двете сдруженија. Ги поздравувам сите граѓани на Битола и им препорачувам да им помагаат на слепите луѓе. Ние двете сдруженија им помагаме на слепите луѓе, бидејќи ние не гледаме и се она што го правиме со цел слепите луѓе да бидат задоволни и да не се делат од останатите луѓе. Който много се грижи за хората и по този начин. И първи път съм у овом граду Битолю, иако дуго година. Прв път съм во Битола, иако дълги години соработуваме со Сдруженијето на слепи лица од Македонија. Ова е значајно искуство и голема инспирација да повеќе работиме на инспирацијата и можностите на слепите лица од балканските земји, како би ги афирмирале можностите на слепите лица и на тој начин да успееме да ги тргнеме сите предрасуди. Ние сме земји со слична традиција и култура, но со исти проблеми и во иднина уште повеќе ќе ги интензивираме можностите каде што слепите лица ќе можат да ги покажат своите способности. Со истим проблемима и ми ќемо сигурно во будуќе још више интензивирати. Чест не е што Општина Битола е домајки на спортските игри за слепи лица, настан што за прв пат се одржува во Република Македонија. Од името на Општина Битола и во моје лично име им посакувам на сите учесници на овој настан пријатен престој во културна и конзулска Битола, им посакувам добра дружба и секако фер игра во надпреварите во шах, домино и глобал. А нека победат најдобрите. Во рамките на општината продолжуваме со соработката и финансиски ќе ги поддржуваме добар дел од активностите на Сдруженијето на слепи лица од Битола. И таа соработка во идниот период уште повеќе ќе се интензивира.